Мајка и син инвалид од Штип, за храна, лекови и комуналии имаат само 3700 денари на месец, одвај по 120 денари на ден. Од неговите примања, негата што ја зимам, 3700 денара. Со тоа струја ли да платам, вода ли, за јадење ли, него ли да го пратам на терапија, на лекар ли да го однесам? И ја не знам, више немам живот за живеање. Семејната голгота ја раскажа само Лидија, зашто Гоце немаше сили да излезе пред камера. Од лошо полошо за Саздови станало кога синот на само 29 години добил мозочен удар, кој од него, вреден работник, направил инвалид зависен од туѓа помош. Од мозочен удар е, оштетено е, од бубрези страда, десната страна му е скроз паната ногата, влече си ја раката, уопште не ја користе. Со здравјето на синот, од куќата заминала и среќата на Саздови. Лидија и Гоце живеат ден за ден, без никој да им тропне на вратата на помош. Во сиромаштијата и болест, тие се веќе со години, а сега се и во мрак, откако ЕВН за долг од 45.000 денари им ја исклучи и струјата. Струјата ми е исклучена, а без струја ништо не се може. Јадење не можам да си направам на детето. И тоа што имаше у фрижидерот, се се распа, се се фрли. Да ми помогнат највише само ЕВН струјата да ми ја даде, уклучи. Па другото за јадење, за оледење, финансиски, ако треба, ќе се молам на вај, но најважно само струјата сакам да ми е уклучена. Оние со срце и душа, но и можност да им помогнат на Саздови, тоа можат да го направат со уплати на сметка 36 50 16 22 785, Поштенска банка.